Поминавме многу добро. Имаше претставници од цела Пиринска Македонија, дури од натрештата на Бугарија, од Софија, од Шумен, дојдоа исто така гости од практично цела Република Македонија. Имаше претставници на егејците, драг гостин ни беше исто така Васил Стерјовски од македонскиот пратеник во Испанскиот парламент, кој што дојде да го поздрави соборот. Најважниот проблем за нас, мислам, најболните, тоа продолжувачка негација на македонското малцинство и дискриминација, нели, на најбазичните малцински човекови права. Другото кое што е многу важно е исто така таа национална агресија против македонската нација генерално и против Република Македонија, тоа таа политика која што сади омраза, нели, блокадата на евроинтеграцијата на Македонија, која што реално продолжува. Тоа се основните моменти на кои што беше посветена декларација.